На гламурозната промоција пред повеќе од 3000 гости, меѓу кои и претседателот Реџеп Тајип Ердоган, беше покажан првиот турски автомобил. Електричен секако, тој ќе доаѓа во две каросериски верзии како седан и кросовер од сегментот Ц. Дизајниран е од Пининфарина, а производен на конзорциумот ТОГ, настанат како заедничко вложување на пет турски компании. Ќе се произведува во Бурса, а првите возила се очекуваат во 2022 година. На располагање ќе бидат со погон само на задните или на сите четири тркала. Првата изведба ќе има 200, а втората 400 коњски сили, додека автономијата ќе им изнесува 300, односно 500 километри. Цената не е позната, а плановите за продажба досегаат до 175.000 возила годишно. Во овој проект петте компании и државата ќе вложат околу 3,7 милијарди долари. Турција досега имаше еден неуспешен обид за креирање сопствена марка автомобили во 60-тите години на минатиот век.